повторно сме назад во студиото на емисијата во тека, каде што продолжуваме понатаму со тимите на кои што ќе можете во продолжение да зборувате, односно да го кажете вашето размислување. Како за почеток на овој втор дел, првично предлагам да погледаме пресконференцијата на министерот без ресор, задолжен за комуникација, транспарентност и отчетност, Роберт Поповски, кој што имаше во 11 часот денеска. Меѓутоа, ете, ние ќе имитуваме толку му сега, делот пресконференцијата. А веднаш потоа се враќаме назад во студиото, каде што продолжуваме со една од темите која што беше во првиот дел, а втората тема ќе ви ја соопштам, како што реков, веднаш по пресконференцијата. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Денеска, за прв пат во политичката историја на независна Република Македонија, премиерот, министрите, замениците министри, државните секретари и генералниот секретар на власта самоиницијативно на отворен, транспарентен начин ќе го стават на увид на јавноста своето работење. Во минатото граѓаните прашуваа, а властите крија информации. Денеска владата пред граѓаните и пред вас, медиумите, ќе ги презентира износите и причините за трошењето на парите од буџетски средства за службени потреби. Ова е исполнување на нашето ветување кон граѓаните и е само уште една активност во реализација на концептот на одговорна, отворена и транспарентна власт. Овој чекор е чекор повеќе до нашата определба – нула толеранција за корупција и расипништво. Ние, избраните функционери, пред вас, граѓаните, имаме обврска да работиме чесно, совесно, да внимаваме како ги трошиме вашите пари што ги уплатите во буџетот и да ви поднесеме целосен извештај за работењето. Како што вие, почитувани сограѓани, внимавате како го трошите секој денар од парите што ги заработувате, ако во потрага по пониска цена на некој производ сте подготвени по неколку пати да ги прошитате пазарите и маркетите, истиот принцип мора да важи и за нас, вашите политички представници. Да сработиме колку што можеме повеќе и да заштедиме колку што можеме повеќе. Без злоупотреба на државните ресурси за лични и партиски потреби, туку во интерес на граѓаните. Ваквата практика од денеска па натаму мора да стане основен принцип на однесувањето не само на оваа, туку и на секоја следна влада. Почитувани граѓани, на 42-та седница владата донесе одлука со која ги задолжи премиерот на Република Македонија, министрите, замениците министри, државниот секретар, државните секретари и генералниот секретар на владата или вкупно околу 60 функционери да достават информации за службените трошоци направени во рамки на првите 6 месеци од преземањето на функциите. Значи тоа е периодот од 1 јуни до 1 декември 2017 година. Денеска ја реализираме ова самоиницијативно наметната обврска. Тимот за дигитална транспарентност на секторот за односи со јавност на владата изработи софтверско решение за визуелизација и пребарување на истрошоците. Ова алатка овозможува редовно следење на трошењето на јавните функционери и алармира доколку се јават отстапки во трошењето на јавните средства. Софтверот содржи пристап и до наративните месечни извештаи за работата на службениците. Ве молам на ова обрнете особено внимание, значи не само на сумите, туку и на објаснувањето зошто се потрошени средствата во овој период, за остварување на состаноци, службени патувања во странство и други активности. Софтверот дозволува лесно да се пребарува нистрошењето на функционерите, на сите овие што предходно ги спомнав, и да прави споредба на трошоците на државните службеници по типови на трошоци и во различни временски периоди. За полесен увид и споредба на трошењето, направивме компарација со една од владите на Никола Груевски, онаа која функционирала во сличен постизборен период и го издвоивме периодот од 1 јуни до 1 декември 2014 година, за да го утврдиме нивото на трошење на функционерите на оваа влада и да увидиме дали овие функционери трошат повеќе или помалку од функционерите од претходните власти. Е, сега доаѓа она што ви интересира сите, еве ги резултатите. Помалку од двојно државни пари во првите 6 месеци потрошиле функционерите на оваа влада во однос на функционерите на претходната влада по преземањето на нивните функции во 2014 година. Бројките. Владата предводена од Зоран Заев за 6 месеци вкупно потрошила 21 милион 890 илјади денари и 462 денари. Владата на Никола Груевски
за истиот период, 1 јуни, 1 декември 2014 година, потрошила 44 милиони 909 илјади 835 денари. Разликата изнесува 23 милиони 19 илјади и 373 денари. Толкава е заштедата на парите на граѓаните само за 6 месеци и само од работењето на овие 60 на функционери. Ако се направи една едноставна пресметка, можем и во евра да го пресметаме се тоа што го зборував пред малку, че станува збор за сума на трошење од 373.085 денари, или за заштеда, ако ги споредите овие периоди, да речеме, да предпоставиме дека 11 години, ова се правило на секој 6 месеци, и ако ова биде некаков просек, заштедата би изнесувала 8.207.000 евра, само 60 на функционери, што би заштедиле во однос на работењето на функционерите од владите на Никола Груевски. Поединечно и поименечно, Никола Груевски, како тогашен премиер, во тој период потрошил 5.183.102 денари. Во период кога, барем јас, не се сеќавам на некоја негова поимпозантна активност или раздвижување надвор од земјата, Никола Груевски беше познат по тоа што милуваше да престојува во Македонија и тука да ги креира и диктира политиките. А премиерот Зоран Заев во првите 6 месеци од владењето, 1 јуни, 1 декември 2017 година, со неверојатно динамична, особено меѓународна, но и домашна агенда, потрошил 2.918.532 денари. Можеме и други компарации да правиме. Вие тука на овој софтвер и на овој начин имате точна прегледност како се движат трошењата на сите министри, заменици министри, државни секретари и генералниот секретар на владата во споредба со актуелниот состав на владата. Еве, јас ќе спомнам само уште неколку параметри. Например, тогашниот министр за транспорт и врски Милијана Киевски потрошил 1.753.132 денари, додека сегашниот министр Сугаревски 77.972 денари. Или министерот за финансии Зоран Ставревски во тој период потрошил 2.619.357 денари, а министерот Тевдовски 583.170 денари. Радмила Шетеринска потрошила 447.044 денари, Јолевски и Талат Џафери, кои што се изменили во тој период на функцијата министри за одбрана, 1.627 отприлика илјади денари. И така натаму, и така натаму. Разликите се големи, заштедата за граѓаните е исто така голема и импозантна. Јас отворено ве повикувам вас, новинарите, и јавноста во Република Македонија, сите граѓани, да продолжите да ги следите и да ги истражувате податоците кои од денес ќе бидат достапни на е-транспарентната алатка која ќе можете да ја најдете на сајтот на владата. Тука нема да застанеме. Ова е само почеток. Стартувавме свесно од премиерот, министрите, замениците министри, државните секретари и генералниот секретар. Ако не стартуваме од нас, немаме право да бараме од луѓето што ги именуваме и назначуваме, тие први да почнат и да објавуваат јавно како работат и како ги трошат парите на граѓаните. Од тие причини, ова што го направивме денеска, ќе се случи и по завршувањето на вториот 6-месечен период за истите овие функционери. Вториот 6-месечен период истекува на 31 мај 2018 година и тогаш ќе имаме повторно еден ваков извештај. Меѓутоа, бидејќи е софтверот изработен, методологијата е утврдена, очекуваме многу наскоро во следните фази се тоа да го прават и сите оние функционери кои што располагаат со државни пари или поточно имаат можност да трошат за нивни активности пари на граѓаните на Република Македонија. Целта е трошењето да се сведе на минимум и само за продуктивни трошоци, необходни за непречено спроведување на работните активности на функционерите и институциите. Морам да напоменам, ова е многу значено, дека
И вие сте сведоци неколку пати внимателно најавувавме дека ќе презентираме ваков извештај. Внимателно од следните причини. Представуваше сериозна тешкотија да се убедат луѓето во администрацијата дека ова што го правиме е една нормална процедура што има во сите демократски држави и е во интерес на граѓаните. Им беше страф да ги дадат трошоците. Не беа навикнати. Години, најголемиот дел овде работат, долги години, години, веројатно трпеле притисок не само да не комуницираат со јавност или да бидат транспарентни, туку и меѓу себе да комуницираат. Сето тоа требаше да се надмине во една човечка, нормална атмосфера и да им се објасни на овие луѓе дека ова е работа која што треба да биде наједноставна елементарна практика. Ова не е ништо драматично. Особено имавме потешкотија да ги добиеме информациите и трошењата од минатите, оваа компаративна анализа, 2014 година. Па имавме некои небулозни информации, добивавме дека, да речеме, трошоците се по 800 денари месечно за телефон сите 6 месеци. Значи, некои шаблони, како што им ги давале, така не ги дава, или како што ги наоѓале, како што ги презентирале. Затоа уште еднаш сакам да посочам. Овие бројки веруваме дека се до последна децимала прецизни. Но ако има некој, некакви отстапувања или нешто што не сме успеале да го добиеме, имајте предвид дека тоа може би и се случило. Но не е тоа со интенција наша, туку едноставно затоа што некои материјали, некои информации може би едноставно и недостасуваат. Имавме такви информации од некои министерства, но не би сакал сега да шпекулирам, тоа е следна фаза која што веројатно ќе мора да претрпи комплетна анализа и проверка на сето она што предходно се работело и дали сите документи се тука во владата на Република Македонија и во другите институции и дали притоа институциите кои што биле надлежни да го следат сето ова си ја завршиле својата работа. Основата на одговорна, отворена, транспарентна влада е во можноста на јавноста за пристап до информации како основно право на граѓаните. Ви благодарам и уште еднаш велам. Ова е само една од алатките, ова е само една од фазите. Во Македонија никогаш повеќе не смее да се случи период во кој што граѓаните нема да знаат што работат функционерите што се избрани и како ги трошат нивните пари. Тоа е нивно основно граѓанско право, а ние постоиме во нивна служба и како сервис на граѓаните. Така, тоа беше дел од пресконференцијата на министерот без ресор задолжен за комуникација, транспарентност и отчетност Роберт Поповски. Реков премногу дека првата тема ја задржуваме, односно можете и понатаму да зборувате за оставката на министерот за правда Салили, кој што всушност ја поднесе поради разнишаната доверба во судството, конкретно за случајот со Амалиот Алмир. А втората тема ќе биде за предметот на СЈО, кој што впрочем овој предмет го соопшти дека го отвори денеска на пресконференцијата, станува збор за предметот попис. СЈО отвори истрага за пропаднатиот попис против лидерите на ВМРО, ДПМН и ДУИ. Специјалното јавно обвинителство отвори истрага за пропаднатиот попис од 2011 година. Истрагата е отворена против тогашните коалициски партнери, председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски и председателот на ДУИ Али Ахмети. Според обвинителката Фатиме Фетај, тие ја злоупотребиле функцијата и нанеле штета на буџетот од 175.123.909 денари. Причината за престанок на пописот според СЈО било тоа што со спроведениот попис ким се нанел огромна штета на угледот на лидерите на ДУИ и ВМРО ДПМН. Исто така, според специјалното јавно обвинителство, лидерите немале капацитет да спроведат реален попис кој би го покажал и селувањето од Македонија. Ете, имате можност до крајот на емисијата да прокоментирате секако и на оваа тема. Прес конференцијата на специјалното јавно обвинителство имавме можност да ја погледнеме во вестите во
12 часот, затоа сега впрочем и нема повторно да го пуштиме оној дел за кој што денеска ќе коментираме, се со цел да оставиме повеќе простор на вас гледачите да го кажете вашето мислење на денешните две теми. Првата тема, како што реков министерот за правда, Салији поднесе оставка поради разнишаната доверба во судството, и втората тема, СЈ отвори истрага за пропаднатиот попис против лидерите на ВМРО ДПМН и ДУИ, тогашните лидери во 2011 година. Телефонските броеви веќе ги знаете, можете да не контактирате. Дали имаме гледач на линија? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Па, да ви кажам право, ова вторава тема, така ми сега кога покажавте, ми ја развесели душава, да, што да се коментира, тоа е она реалност што ние сите го бараме одговорот, зашто пописот 2014-та да беше забошотен. Меѓутоа, тоа е добра тема и да и ова што се отвори да им се покаже на сите овие што комајаги се прават дека се патриоти, да ја видат реалноста. Добро. Дека во држава наша реалноста до сега се криела, како што се кријат полно работи. Ако го земеме последниот закон за јазици, што ја, да речем, не би сакал да го коментирам, но се поставуваше прашањето и понапред. Зошто? Еве за пописот, за хашките случаеви, зошто за носење на двата закона немаше протести. Еве го одговорот зошто. Оне што сите се плашеме дека се договарале, се завошетувало да не се покаже вистината. Да. Меѓутоа, колку таа вистина го коштала овој македонски народ, тоа го видовме со оние месечни пресметки со уплатите по телевизиите, каде што тие за свој интерес дебело си го наплатиле, па и овие наши квази сучњаци. Ја ба сега би сакал после оваа тема, доколку може дозите да го прашате Сотир Костов, Каракамишева и компанија, што сега ќе кажат по основ на оваа истрага на СЈ. Баш да се произнесат, бидејќи они беа најголемите гласноговорници што го штитела минатиот, да не кажам, ете, честен и да речеме честна влада и честен систем, овие нели биле хунта, овие се разсипани за 6 месеца, неа свртеле државата на опачки, ама тие за 11 години што ја одрапава. И добро е што напокон ќе почне да се покажува дека СЈ работи и против ДУИ. Отвараат истраги против ДУИ. Што до сега нели беше цело време напад дека некој македонци вика, дека до сега ги штитува ДУИ. И сега е ова директен удар во ДУИ. Бидејќи, ако го спомнеме с Телеком, меѓутоа треба се каже и за Актор дека е отворена истрага. Да. И ќе се, а тоа сакам да спојам и со првата тема за министерот за за онаков. За правда, добро. Што, да, она цело се тие се прашањата што ние цело ги отвараме. Зошто и како можело сега за СЈ да има место за истрага и за Актор и за пописот, но за минатиот јавен обвинител немало. Е тука му се, тука го барам прашањето од министерот за правда да одговори. Зошто он се меша во работата на јавното обвинителство? Ако е толку чесен, како он што сака да покаже, зошто не си ги праша своите јавни обвинители, што искочива на пресконференција за случајот Алмир? Не се мешам во случајот. Си имам свој изграден став, за мене е тоа работа, нека ти ја бркај обвинителство. Меѓутоа, тие негови јавни обвинители, четворица, што искочија со писмото, каде беа да реагират за овие случаеви? Каде беа да реагираат за случајот Телеком? Зошто чутева за тие случаеви? Таму немаше криминал, таму се беше чисто. Погледнете што му се случи, сакам да кажам, ова е повик до обичниот македонски народ и до луѓето, граѓаните во Република Македонија. Добро е вие што ги отварате овие теми, за да ги прашаме сега тие јавни обвинители, зошто молчеле за овие предмети? Да, добро. Бидејќи сите знаеме дека 14 милиона евра во државата се проневерени на тој попис. Зашто тие господа молчева да ги прашат? И тоа треба да идете сега да ги прашате кој е сега нивниот став. Ја колку со слушав, има еден друг некој случај во врска со некој исто функционер од ДУИ за некој си лекарствата му ми се чини или таму. Така добре, да ќе треба да одговорат тие, пошто тие господа сега ја закуваат чорбата во Република Македонија со својот, да кажам, принципиелен културен став, да одговорат зашто молчеле за сите тие предмети. Само толку, пријатно. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Дали ме слушате? Во програма сте, ве слушам одлично. Добро, повелете. Ви благодарам.
Го поздравувам оставката на министерот за правда. Добро. Сосема исправно. Се согласувам со предходниот гледач целосно. Нема што да додадам тука, така е. Треба се земи се во обзир и патот Кичево-Охрид. Колку народ е обичен, сиромашен народ, оштетен само. И други ред неправилности, се сечат црковни шуми, се продаваат на приватни лица, се обогатуваат некој. И ред други неправилности, но кажано е све. Во што беше излагањето на специјалното јавно обвинителство, се восхитувам на вакво јавно обвинителство, специјално. Дај Боже сите вака да бидат, ќе биде правдата излезена до крај. Ќе нема ништо, значи понатака да се расправаме ние народ, обичен народ, да се напаѓаме. Сега е слободата на поголемо ниво. Добро. Друго што да кажувам, да дадам коста место за секого, секој нека зборник, секој нека каже што мисли. Јас се согласувам со претходниот гледач што кажа пред мене, го слушам цело време. Така е. Пријатно бидете, поздравени. Ви благодарам за вашето јавување. Се најдобро. Ви благодарам. Имајте убав ден. Добар ден. Добар ден, Мартина. Повелете. Најпрво браво за министерот за правда. Тој е чврст, морален човек. Морал. Тоа ни бави. Понатак. Браво на СЈО. Така треба. И малце да ги убрза работите. Нема покривање. Зато ние Македонија сиромашка. Зато нашите работници, страдалници земаја толку ниска плата. Зато нашите работници не се здравствено и друго и пензионно осигурани. Зато на нашите работници, зато фондот ни е во дупка, невидено. Затоа 220 милиони општините ни се должни. Многу затоа има. Затоа ни е во була државата. Го зборувам ова, Мартина, со болка. И ги поканувам сите млади момчина кои што слушаат острна и погрешно ме разбираат, вика што е ова. Овај дедово беше голем ВМРовец, а сега стана голем СДСовец. Јас не сум СДСовец, не сум ни ВМРовец. Јас можда бе наклонет на ВМРО некогаш. Добра. Али без книжка. Јас сум човек на Македонија. Македонија е мојата држава, мојата татковина. Јас ги чувствувам во овој случај партиите како окупација на Македонија, иста окупација, она што беше очет од 18-та година до 41-та година на минатиот век, од тога живеам, окупациите потоа што не довага и така на така и така на така. Сите превирења, благи или крвави, јас што ги доживував, ги доживувам сега од партиве што ни вака на Каваков еден крвав, еден невиден начин се борат меѓу себе за профит, за пари, за живот, а го газат македонскиот човек. Огорчен сум од тоа. И затоа викам Мошеншка, јас сум македонец, не сум партијец на СДС, ни на ВМРО, ни на ДУИ, ни на никоја партија. Пак, јас сум само македонец. Е, сеќе ми дозволите, во тој смисол само да го поздравам то за мене младо момче. Добро. Можда затоа што може да ми биде и внук господинот од ВМРО, сега што дојде Мицковски. Цело време го слушам, вика, одлуката за јазиците
не е противна на соведно добро закону заради тоа што не е согласно деловникот. Добро. Но не дозволете ми да сакам лично да проговорам. Господине Мицковски, младо момче, некогаш партијата ова или она донесла некаков дел. Да, меѓутоа сега не зборуваме конкретно на таа тема. Мора да се каже уво затоа што не видете, ќе можете во петок да прокоментирате конкретно за тоа, да оставиме простор за сите оние кои што сакаат да се јават и да кажат за двете теми кои што сега ги имаме моментално во овој втор дел од емисијата во тек, да им дадеме можност секако бидејќи немаме многу време до крајот на емисијата. Мислам дека е коректно да се зборува на темите кои што ги гледате на вашите екрани, што се однесува до останатите теми за кои што сме разговарале во текот на оваа недела, ќе имате можност да го направите секако тоа во петок, каде што правиме, даваме можност, тоест секако гледачите да се одберат една од темите кои што сме ги коментирале во текот на неделата. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас во студиото. Благодарам. Повелете. Вака. Ако може на кратко за сите три теми. Прво, министерот за правда сади дека се поднесе оставка, нели, поради довербата во судство. Да. Е, сега. Спинот на ДПМН е, ете, ништо не направивте, почна вашите да си одат. Значи, страшна работа во резонирањето и продолжува, не ми е јасно зошто продолжува ДПМН и по која линија сака да оди таа партија, ако сака да биде сериозна, солидна опозиција во собранијето, зошто продолжува со вакви спинови. Ако некој министер даде оставка заради некоја одлука која што судот ја донела, тој не се согласува со неа. Па ние во светски рамки се смееме и се чудиме. Јас ќе посочам еден пример само. Добро. Имаше една министерка за правда на една држава, јас нема да именувам. Сите го знаеме тоа, вие поготово новинарите, која што поради две испиени црвени чаши вино на прием и беше замерено од јавноста дека испила две чаши вино на тој прием, камерите ја снимали, таа си поднесе оставка. И си замина од функцијата. Сега, кое е, да речам, кој е столбот на министерот? Што е министерот? Министерот е обична фигура политичка која што треба да раководи со одреден ресор. Во моментот кога тој министер од било кој разлог ќе каже не сакам повеќе да раководам овде, ние ова треба да го сватиме како доблест. Не, ние ова го сваќаме како слабост на владата. Еве, готово, само што не се распаднала. Како и Европската унија, како и НАТО и како и се. Брука не видена, меѓутоа тоа е веќе готово, прозрена работа. Јас само му честитам на министерот за правда, сега поранеше, нели? Добро. Кој што со доблест кажа, нема да толерирам одлуки кои што не се соодветствуваат по било кој момент, по било која точка со оние одлуки кои што Европа би ги донела во овој случај. И јас, пошто се трудам да ве донесам, да го донесам мојот ресор поблиску до Европа, а она што се случува не ми го кажува тоа, јас се повлекувам. Значи, јас не сум способен тоа да го направам, нека дојде некој поспособен, нека ги продолжи моите реформи. Добре. Толку е за приказката. Нема тука распад на влада и распад, тоа тие сонови бајки да ги забораеме. Добро. Втората тема. Ајде. Значи, вака ќе кажам, за специјалното јавно обвинителство, ќе ги поздравам под наводници, сите патриоти под наводници нагласувам, и ќе им пожелам добар пат во она што сега ЦИО го кажува, а тоа е возвишеността на вашата голема под наводници Македонија паѓа во вода во она што ние го сакаме да го прикажеме како граѓанско општество и како граѓанска држава Република Македонија. Значи, некој тој попис го направил како што не треба да биде, го запашкал,
знаеме сите зашто и како, меѓутоа ќе го чекаме сега СЈО и многу интересно и го чекавме ова да излезе како такво. Добро. Е, сега ги поздравувам патриотите да продолжат да сеат магла, како пописот не сакал да го спроведе не знам кој и како албанците се 5%, 7%, 10%, ма не се ни 3%. Е, сега ќе почекаме да видиме како ќе биде разврската. Драги патриотчиња, еве се отвори процесот, ќе ги гледаме доказите, не моите и вашите излагања, туку доказите, реални и фактички. А за на крај ќе завршам со пресконференцијата. Никогаш што не се случило во Македонија да имаме ваков отчет на трошење на народни пари. И сега доаѓаме до едно сознание. Кога господата отвара селски чешмичиња, трошеа по 6 милиони денари, 5 милиони и кусур, кога нарачува за децата свои телевизори на мерцедесите да имаат додека ги вози од овде до онде, за да гледаат цртани филмови, па после да се префрли во друга кола, па пред новинарите да искочи во некоја канта и да речат новинарите, види како ние штедиме, еве сега каде се наоѓаме. Колкава е заштеденоста сега, колку сега може да се штеди и колку порано се мислело да се штеди од народните пари. И ова што сега се штеди и се прави, и ова е многу, уште треба да се сузбие трошењето на народните средства. Так. Затоа што ние нив ги плаќаме. Они работат за нас, а не ние за нив. И така понатаму ќе се одвива ово обштество. Добре. Ви благодарам на времето, ви посакам се најдобро. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Имајте убав ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас ќе се осврнам прво на пресконференцијата. Многу го поздравувам Поповски, колку што искрено кажа, колку малку потрошила ова влага. Ама господинот Поповски, кој се занимава со вакви работи, го замолувам во овие наредни дена да кажи сите овие што се земени кредити околу 2 милиарди, што е исплатено, стар долг, нов долг, вако, тако, пензии, едно друго, и да кажи што е направено со сите тие пари. И тука се работи за 2 милиарди долари, ова евра. Добро. А министерот што поднесе оставка, човек комунисти е морален, тука нема што. Ке дојде некој друг, сега тој ќе одиме на панажа 2 години колку е таму министер. Ке дојде друг и тој ќе си поднесе оставка, па ќе тој на панажа ако му дозволи времето ми на владата. Меѓутоа, Заев има купено време до 1. јули. Од 1. јули, падијала му е све. Благодарам, пријатно и прошавајте. Ви благодарам за вашето јавување. Добар ден. Добар ден. Повелете. Благодарам. Ете, јас ќе почнам од ова пресконференцијата и сум тој криминал да се сузбие не во коренот, уште во семето, непосејано, неиздратено, пред да пушти корен пред израти. За жал, ние гледаме само едната страна, осудена, отворена кон јавноста, а се вразностова, нели, на бомбите. Добро. Е, сега тие бомби постојат и на другата страна, на другата страна, оние што ги извршило тие снимења, си ги чува, а дакта и по потреба ќе ги активира. Да видиме и другата страна што се има криминално направено. Само да од почетокот, само на кратко, криминалната приватизација, тоа е еден велепредавнички бандитизам и криминал, што последиците ги чувствуваме многу, многу долго време. Но кој да е? Дали СДС, што ви кажу господин Бранко, кој подот и свете СДС, да ќе го сечиме, дали ВМРО, јас сум припадник на ВМРО, и ми е гроз, гад и непријатно да слушам дека во тие наши водачи имало криминалци. И ние од ВМРО и тие од СДС, масите да речеме, се радуваме на победите. И јас така велам, ние широките маси се радуваме на победите и вие се радувате на победите, но радоста ни е различна. Ние, ете, нашата партија победила, а вие дека ќе дограбате власт, функција, моќ.
Mm-hmm. И потоа се забораваат во таа моќ, во таа власт, во таа функција. И дрпат ненаситно. Значи, за криминалите мора сите да одговарат. Како што рече и Прибе, како што рече и Катица, како што рече и Заев. Сите. Но не само селективно да биде. За овој министр што си поднесе оставка, јас мислам дека тука е некоја игра, зашто ето он ќе поднесе оставка, па коалицијата ќе му се разниша на вакото на владата на премиерот, па дръж не да е околу законот за јазите да се гледа да се протурк. Mm-hmm. Иначе, факт е дека е дувло на мито и на корупција Министерството за правда. И јас имам случај, и нема човек што нема случај, кај што е, да речеме, обесправен од таквата селективна правда. Та оставката е минорен чин, зашто сега детето, Бог да го прости, стварно е жално да го земе како за причина, тоа мислам, аз сам пред 3 години така ли нешто бил. Mm-hmm. Поради тоа е те да си поднесе оставка. Нема да поднесе оставка. Туку ќе иде само да ги разшеша тие да види кој е, зашто и како судел, и по кој критериум и како. А не ќе си поднесам оставка, значи оставката што поднесува е од друга природа, јас мислам дека поврзано со коалицирањето да не дојде во прашање. И сега доваѓаме до јазикот што е клучен и што Мицовски вели и ВМРО вели дека тој закон мора да се повлече. И јас велам, бидејќи за жал оваа наша сега влада на сила дојде на власт, mm-hmm, со огромна подршка од тие неколку западни земји. На сила донесена власт, кој е државен удар. Овој гледавме како беше избран и спикерот. Гледавме сега и законот за јазици како и спикерот. Добро. Вон сите тако. Само ете завршувам ете со ова. Ајде, затоа што не зборуваме сега за таа тема. Епа, нели за Мицковски што бара да се повлече законот за јазици. Таа беше во првиот дел. Сега зборуваме за други две теми. Односно, втората тема ја заменивме со СЈО. Аха, да. А другата? Предходно за министерот за правда са ли? Првата и втората. Епа, првата тема е за министерот за правда, втората тема е за СЈО. Меѓутоа, имате можност во петок да зборувате секако на оваа тема. Добро, ете, так. Да, да оставиме простори за останатите гледачи. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Уште еднаш, значи, повторувам темите на кои што сега зборуваме во овој втор дел. Првата тема, министерот за правда Салили поднесе оставка поради разнишената доверба во судството. Втората тема е за истрагите на СЈО, односно конкретно за новата истрага Попис. СЈО отвори истрага за пропаднатиот Попис против лидерите на ВМРО, ДПМН и ДУИ. Тоа се однесува до темата која што ја имавме во првиот дел, а што се однесуваше за лидерот на ВМРО, ДПМН Мицковски, ќе можете да коментирате на таа тема во петок, затоа што во петок имаме можност, односно имате можност да зборувате на темите кои што сме ги обработувале во текот на оваа недела. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Поздрав до сите слушатели. Еве, ускратени сме за првата тема. Со една реченица само ќе коментирам дека сите треба да ги отвориме вестниците, да ја прочитаме Катерина Блазевска и да видиме како е тргнато укинување на ВМРО ДПМН партијата. Значи, државниот тероризам нема граници. Повторувам, државниот тероризам сака да укине цела партија и да направи таков проблем во нашата татковина, како што не е виден до сега. Ако тоа успеат да го направат, а како тргнале, најверојатно може би ќе успеат толку за тоа. Ќе продолжиме во петок, односно за тоа што се види игранката и распетот. Значи, сакат да го укинат ВМРО. А по прашањето дека министерот за правда Салили поднесе оставка поради разнишаната доверба во судството, ви го кажало следното. Од самиот почеток ве пратам, во финишот, сакам да речам пред мене, неколку емотивни говори слушнав, јас сум исто така емотивна по ове прашање и би го казала следново. Сите изјави што ги слушнавме до сега, би сакала да ги чуем за 3 дена. И би било многу убаво доколку ова како мислење, како едноставно народен овај форум на искажување на јавно мислење и формирање на јавно мислење се снима, затоа што сите овие изјави за 3 дена ќе паднат по вода, што сакам да речам. ДУИ и
така наречен среќен брак. Ние знаеме колку е бракот среќен. Формулацијата на честно дадена оставка би сакала да на вистина да запаметат овај сите соговорни, овај предходници, и да искажат по три или пет дена, така дека ставот не се променил, затоа што со големо жалење ќе констатирам, бидејќи поврзаноста со малото детенце Алмир, за која јас лично сум зборувала во оваа емисија, дека случајот на вистина се употребува и злоупотребува за политички цели. А какви се, чии се и што се целите, ќе видиме многу брзо, нема да е замерам публиката, но само апелирам на подолгорочно помнење. Ќе се повторам. Едноставно сметам дека чинот е политички, а не од лични причини, односно од морални причини. Господинот го почитувам, што се однесува до тоа, и укинувањето, односно државниот терор како тренд кој сега се разлуфува до невидени мерки, па пред 15 минути требаше да излезе и Роберт Поповски да ни каже колку сретно, весело и транспарентно живееме во држава. Многу е жално што овие лижавчиња ни ги пуштаат сега, за да не замајаваат за страшни, страшни, страшни работи кои ги прават. Ние сме публика, секојдневно ја следиме работата. Сите сме растревожени, и тие што размислуваат вака и онака, но ова што Заев со својата клика предавничка и со надворешните сили, жбогари, могари, жохари и така натаму го прави, на вистина брзо ќе му се удрат глава. И ви посакувам пријатен ден и се нежно. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Имаме уште кратко време до крајот на денешното издание на емисијата во ТЕК. Добар ден. Ало, добар ден и убав ден. Па со излагањето на специјалното НИТО со се виде кој е оне причините и последниците, тоа се знаеше со неколку години, но за се ова збидување во Македонија и се проведенството настане со законите, со јазиците, со имињите, така на така. Добро. Значи, сето неколку пати јас сум потенцирал, пак ќе потенцирам. Причинителите, главните причинители се ДПМН, тие раководителните, односно, грешните стручнаци, грешните патриоти, лажните кои водија ова држава, и ве што служуваше, се докаже со пописот и со... И сега ова, со јазикот, не е сега, како што рече, еден од пред 8 години проблем, нити од 2008, ни пред 2001, кога да ДПМ вече на власт, кога си се предлагаше предлог, как самиот албанец се носи, каже на телевизија, на еден аналитичар албанец каже, дека. Тоа било до албан тугаш, уште тугаш да помаре, кој ќе владеат од групшина, така од групшина вака е наше. Ние си, овете си по сите ти последи со лажните патриоти. И ова што го предлага сеја новиот пресето на ВМРО, тоа и ние го предлагаме, ние неутралните, ние неопределените, ние вистинските патриоти, кој се сакан Македонија, и не само македонците, него албанците кои се за со живот, кои не бараме никакви закони, ние сме за тоа се повлече овој закон, затоа што овој закон веќе за јазиците функционира, значи функционирати и практично на државата. Не само теоретски предлог, некој кажал, предложил, негде се говорил тајно ништо да не знаеме. Ова го знаеме цел Еврос и странците го знаат, ни Западна Македонија, на која се слуша, се зборуваат и се контактираат и така на така. Значи, ова не е сега тоа. Што сака со тоа, сега миско си да кажем, му предлагам на представот. Ние му предлагаме, ми предлагаме да се поли, затоа што овој закон стои, да ше постои. Да не добиват више нашите и албанските политичари и гласови и поени на овие закони. Овие ние сме го барали, ќе го бараме и предлагаме, значи, и јас предлагам. Да се повлече, значи, тој закон и да не се потпише, затоа што веќе е постои за време на помена. Министр што да оставка, тоа не е решение. Значи, и тука се длабоки коренјата се како било судството. Меѓутоа, ова е недобре, дека оде пак мало, јас ќе кажам, нека ме опрости министр, меѓу ни имах неколку пресуди и пред неколку дена, и дека се однесуваше за политичарите и за некои други, за Смилковско езеро и така на така некој. Вистина, ги желам сите дечки, детето, тоа дел албанци што е утепано. Вистина, може да би намерно сгазено со
со колата. И тоа го жалам и тоа за осведување. Меѓутоа, да не добиваме сега и на десата на мртвите, да не добиваме ние поени сега. Ете, јас сум патриот, да, дадов оставки и така натака. Да се напред конкретна, дефинитивна, детална промена во судството. Судството, значи, сега се докажува дека судството е корумпирано, значи, министрот не може да се откажува, како да кажам. Значи, оде, нас не треба некој остана да не дои све да не очисти и суди, обвинители и така натака. Добро. Јас тука ви се заблагодарам за вашето јавување, бидејќи стигнавме до самиот крај на денешното издание на емисијата Во тек. Во 14 часот следуваат најновите информации од Македонија и од светот. Повторно со мене се гледате утре во истото време. Ви благодарам за вниманието и догледање од мене.